За денес, како што најавивме, имаме облачно и врнежливо време. Нашето подрече уште во текот на ноќните часови потпадна под влијание на циклонска активност која ни донесе облачно и врнежливо време, и тоа врнежиот снег имаме не само на планините и на повисоките места, тука и на некои пониски места, особено во западните и во северните делови од земјава, каде што имаме и формирање на помала снежна покривка, а секако на планините и на повисоките делови, од земјава со позначително формирање на снежна покривка. Овој бран очекуваме да се задржи во текот на утрешниот ден, особено утре наутро и во предпладневните часови, се уште ќе биде претежно облачно со нешто послаби врнежи од снег. Но во текот на денот ќе дува засилен ветар од северен правец кој ќе услови постепено повлекување на оваа нестабилна воздушна маса и престанок на врнежите. Утро очекуваме утренска температура во Скопје од 0 степени, дневна само до 3, што значи утре имаме блиска утринска и дневна температура. Тетово и Гостивар максимум до 3 степени, како и во Куманово Велес 4, Маврово наутро минус 3, овде со дневна температура само до 0. Дебар 3 степени, Охрид наутро 3, дневна температура само 2 степени повисока, Крушево минус 2, минимална, максимална дневна до 2 степени, Прилеп 3, Претор утре со максимална дневна температура до 5 степени. Во Гевгелија и Дојран пониска дневна температура во споредба со денешната, овде максимум до 6 степени, Радовиш, Струмици и Кавадарци 5, Демир Капија утре максимум до 4 степени. Во Крива Паланка до 5 степени, овие врнежи од снег кои што ги гледаме, ги очекуваме само во раните утрински часови и овде во текот на денот ќе настапи стабилизирање на времето. Виница, Свети Николај и Штип 5, Берово наутро 0, овде со дневна температура до 4 степени. Еве ќе од среда па натаму ни следува период на стабилна временска состојба. Ќе биде ветровито, но ќе имаме и дополнително опаѓање како кај утринската, така и кај дневната температура. Така што минималната, особено во четврток и петок, насекаде ќе се движи под нула. Дури во петок, во делови од земјава, очекуваме минималната да се спушти до минус 13 степени. Наместа и максимумот ќе се задржи под нула. Сепак, дневната температура во среда до 7, четврток до 5, во петок максимална дневна температура од минус 7 до 8 степени. Ви благодарам на вниманието и пријатно.